Будење на насмевка. Секогаш давам предност. Тоа е едно од малите работи кои ме прават среќен. Така, едно утро кога возев покрај супермаркетот, малиот автомобил имаше намера да излезе од паркингот. Застанав. На жената ѝ требаше 2-3 секунди да свати дека ѝ давам предност. Имаше околу 60 години, богата со кратка стилска фигура и ги држеше двете раце на воланот. Учтиво ми се насмевна и влезе во сообраќајот, но пред да излезе од автопатот, повторно ме погледна. Се сврте кон мене и се насмевна. Овој пат ги озари сите црти на лицето, можеби целото нејзино битие. Тоа беше една од оние совршени насмевки, кога ја трга насмевката нежно кима со главата, како знак на благодарност. Тоа беше како втор бран што го удира брегот веднаш по првиот, неочекуван и многу посилен. Жената замина, но долго потоа незината насмевка продолжи да ми ја гали душата. Беше тешко да поверувам дека такво чувство може да биде толку силно. Помина половина ден. Некаде приквечер. Застанав покрај автопатот за да напишам порака на телефонот. Со аголот на окото забележа возило на тротоарот покрај мене. Кога семафорот светна зелено, забележав дека возачот упорно ме гледа како да бара нешто. Сватив дека сака да излезе на улица, но беше тесно. Возачот имаше широка насмевка на лицето. Имаше такво лице што веднаш би го издвоил од училишната фотографија. Му одмавнав да оди, не го очекуваше тоа, а неговото лице се озари со детска насмевка. Исто и моето, ме погледна со разбирање. Исто како што со ученикот кога ти го подава одговорите на квизот на масата, кога се изгубил надежта. Тоа беше неверојатна насмевка. Дури ја извади раката од прозорецот и ми мавна со благодарност. Малку подолу, човекот ја извади главата од прозорецот и повторно ми кимна со благодарност, како да ги добивме резултатите од квизот и како 20-та поминавме. Повторно се насмевнав, како двете насмевки да станаа едно. Една голема насмевка, премногу голема за да се опише. Вистината е дека воопшто не мора да се опишува. Ги впива малите радости во животот, на неверојатен начин, како да се наоѓам школки на плажа. Се наведнувам и ги собирам една по една. Некаде длабоко во себе имам тајна кутија каде што ги чувам. Низ годините собрав многу и секој ден станувам побогат и посреќен. И не ми е гајле колку вредат во пари. Нивната вистинска вредност е во тоа што ме прават среќен.